Водостопанство Брегалница годинава зад себе остави мошне успешна наводнителна сезона. Испорачани се оптимални количества вода до водокорисниците во подсистемите во Виница, Кочани, Штип и Свети Николе. А годинава по две децении за прв пат вода добија и површините од левиот магистрален канал во општина Зрновци. При тоа акумулираните количества вода се трошени рационално, што овозможи зачувување на значајни резерви за наредната година. Деновиве одговорните и вработените во Водостопанство Брегалница се ангажирани околу изготвувањето на планот за наредната наводнителна сезона. Во тек е изготвување на новиот план за наводнување за 2017 сезона, како и за планот за одржување на водостопанските објекти. Со таа цел испративме писмено барање до сите месни заедници да се изјаснат во врска со нивните предлози и сугестии за новата сезона, а исто така сме излезени на терен секојдневно по сите села и месни заедници, за да стапиме во контакт со самите граѓани, со самите водокорисници, со самите земјоделци, за да самите тие ни предочат на кои површини можеме да ги прошириме годинава, да дадеме повеќе максимум, кои површини тие самите ќе ги предложат за одбивање доколку имаат проблеми, како и сите проблеми настанати со канали, каналетки, со водостопанските објекти. Во пасивниот период без наводнување ќе се прават напори за корекции на основната и деталната каналска мрежа, на вадите и другите водостопански објекти, се со цел подготвено да се дочека новата сезона и да се обезбеди квалитетно и ефикасно наводнување. Целта е од година во година да се бележат подобри резултати во наводнувањето, што е битен предуслов за поголемо земјоделско производство.